Неносење заштитен шлем или популарната мотокацига е причината зошто повеќе од половината легитимирани возачи на моторцикли низ штипските улици добиле соодветна казна, информираат надлежните полициски органи. 16 возачи од извршената контрола не носеле заштитен шлем, односно кацига. Апелираме до сите возачи на мотоцикли да бидат внимателни и одговорни во сообраќајот, да внимаваат на правилата за ограничување на брзината и да користат кациги и останата заштитна опрема. Од 26 санкционирани возачи на моторцикли од секаков вид, при последната вчерашна сообраќајна контрола низ штипските улици, четворица моторџии се исклучени од сообраќај, 14 се парично казнети, а осум се писмено опоменати. Во меѓувреме, штипските сообраќајци извршија и контрола на возачите на автомобили во делот на почитувањето на брзината на движење. Од извршената контрола, 90 возачи ја пречекориле брзината во населено место, додека 117 надвор од населено место. Санкционирани се 207 возачи кои го сториле овој прекршок, што укажува дека дел од возачите не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Упатувајќи апел до возачите, задолжително да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи како превентива од сообраќајни несреќи, од Штипскиот СВР информираат дека над 10% е намален бројот на прекршителите во однос на последната контрола од ваков вид.